ќе се воведели паралелен обвинителски систем во државата со продолжување на животот на специјалното јавно обвинителство. Власта најави дека денеска законот за СЈО ќе помине на владење седница, а потоа влегува во собрание. Прво ќе преговараат со опозицијата во насока на постигнување на консензус за продолжување на животот на СЈО, а потоа ќе разговараат и со албанските опозицијски фактори. Што поминува на влада е поминато и влегува во парламентарна расправа, каде што ќе продолжи прво да се разговара со најголемата опозициона партија, ќе се разговара со помалата група на новите пратеници, на пратениците од новата пратеничка група на ВМРО-ДПМН и коалицијата. Пратеничкиот координатор Мицевски побара лидерска средба и политички диалог за оваа точка, која токму така на лидерска средба и заживеа своевремено. Според него, ако не се седне заедно на маса, може да се заклучи дека владата само сака да се ослободи од законот и да ја прифрли топката кај противниците. Сепак, неговата партија ќе излезе со став од како правните тимови ќе го разгледаат предлогот. До сега знаеме дека СЈО беше само предмет инструмент за уцени и политички прогон, така да не се сомневаме дека и понатака би било истото, меѓутоа сепак да го добиеме законот, да го разгледа, да го погледнат нашите правни експерти, да се разговара на него низ партиските тела, веднаш потоа ќе излеземе со конечен став. Инаку предлог законот предвидува сите предмети во фаза на судење, обвиненија и истраги, отворени по завршувањето на мандатот на СЈО во јуни 2017-та. Нивните обвинители да продолжат да ги застапуваат. Физички ќе екзистираат засебно, но во рамките на Државното обвинителство или со други зборови, како паралелна институција. Оти освен за бомбите, СЈО би можело да гони и функционери за злоупотреба на службена положба, за кривичното дело по пречување на правдата, за дела против избори и гласањето и други, која е суштината на постоење на уште една институција, кога според правосудниот систем државата веќе го има своето обвинителство. Дотолку повеќе што државата нема финанси за да обезбеди работата ни на постојните државни обвинители, а треба допрва да одржува во живот ново, односно специјалното. Кадровски сме недоекипирани, ни фала стручни соработници, а пари нема. Во буџетот за 2019 година за ЈРМ се предвидени далеку помалку средства отколку за СЈО. Ако се има предвид дека во првото, на ниво на целата држава, има 175 обвинители, додека пак во специјалното, најмалку 10 пати помалку. Алијанса за албанците и БЕСА, иако не се задоволни од работата на специјалното, сепак имаат намера да го подржат предлог законот.